Мислам дека генерално сѐ е полошо и полошо. Ја сега сум во Македонија дојден затоа што почина татко ми. И за жал ми почина на раце. Ја дојдов, дента кога дојдов, си ги измив рацете, ги сооблеков чевлите, разговарав со мајка ми да не го разбудам и после гледам не станува, ајде да го разбудам. Го допрев, беше ладен, почнав да му давам прва помош, вештачко дишење, масажа на срце, пошто јас сум обучен за тоа. И мајка ми вика брза помош, ја слушам позади мене, ја тоа цел сат го правев, пошто еднаш кога ќе почнеш не можеш да престанеш. Така. Можеш да престанеш ако не го познаваш човекот, ама ако ти е татко, нема да престанеш. Апсолутно. Иако и тој од брза помош и рече на мајка ми: „Па видете, не знам, сега сме зафатени, јавите се за 2 сата.“ И мајка ми рече: „Па како за 2 сата, можеби не е ни жив човекот.“ И тој рече: „Па за 2-3 сата, ако не е жив, чиста е работата.“ Значи, за тоа се иде у затвор. Многу луѓе ми кажат: „Да, па ни нас не ни дојдоа.“ Не доаѓаат. Да, сега дали немаат доволно персонал, не знам што се случува, ама во секој случај ништо добро не се случува.